Трошоци без душа за долгови до гуша. Македонците меѓу најзадолжените во регионот. Според последните податоци кои се однесуваат на февруари годинава, само домаќинствата во земјава на домашните банки им должат околу 2,3 милиарди евра. Само лани, вкупниот долг на семејствата во земјава кон македонските банки изнесува 22,8% од домашниот БДП. Во последните неколку години задолжувањето на домаќинствата се зголемило значајно, иако растел и БДП, но побавно. Според податоците, за 10 години вкупното учество на кредитниот долг на граѓаните во домашниот БДП се зголемило за два пати. Така, ако во 2007 година тој долг е околу 14% од БДП, на крајот на 2017 година изнесува 22,8%. Во 2006 година е 9,7%, додека од 2007 до 2012 се движи од 17 до 20%. Во апсолутни суми, во 2009 година вкупните кредити кон домаќинствата изнесуваат 1,168 милиарди евра, а до 2014 година пораснале до 1,740 милиарди евра. Во 2015 година македонските граѓани на банките им должеле 1,9 милиарди евра, додека во февруари годинава 2,3 милиарди евра. Според банкари кои ги консултираше ТВ Стар, ако се гледаат само бројките, можеби тој процент е низок, па тврдат дека кредитирањето треба да расте. Сепак, децидни се дека нови задолжувања не се оправдани ако се само за трошење пари, оти ситуацијата дома не е сјајна.